Среќен сум заради тоа што конечно докажав мојата невиност и дочекав правда. Му го посакувам тоа на секој граѓанин во Република Македонија, при независно судство, во транспарентни постапки, како што беше оваа мојата за предметот подкуп, заради тоа што само така Република Македонија може да биде нормална земја. Секако ќе чекаме сега правото на жалба на обвинителството да го искористат, но прочем преку транспарентноста на целата постапка се види целиот процес во својата суштина, во целото своје битие. Јас искрено ја очекував пресудата да биде ослободителна заради тоа што во доказната постапка ги докажавме сите работи, се наслучи преквалификацијата на предметот и беше логично очекување, но сепак е судска одлука.